Здраво, дечки. Здраво, како сте? Дали сте добри? Ја денеска сум многу добар, зашто веќе не сум конобар. Ајде, иде, газ. Ај, мали, по топка. Што е работа? Ај, по топка, мали. Се шалам, дечки, стварно, најдобре дојдовте во уште едно мое ново видео. Денеска сум во Велес заедно со брат ми Душан. Душан, Кај сте, кученца? Ако не дојдеш во Велес и не му се јавиш на Душан, си педер. Денеска во денешното видео повторно ќе џонглираме, ќе даваме пари, ќе имаме нови прашања, но денеска имаме пријатели. Со мене се заедно Моцарт, кој што го видоа првото видео, им се допадна, затоа сакаат да бидат со дел и од мене. И исто така ќе делиме и ваучери на потенцијални добитници кои што ќе може да си уплатат во нивните уплатни места. Што правиме? Значи, 50 комада или три прашања нови. Еве, Душан ќе биде иницијатор за првите прашања. Одиме. Да, дај па прво братот ќе го пуштиме, значи вака треба 50 комада да направи, ако не направи, три прашања му поставам, ако направи, си добива 500 денари. Да видиме колку разбира. Ајде, Ти маестро. Фудбалер си да ти? Кај играш? За репрезентација Кај играш? на Македонија. У14. Значи, ја више не ставам на стори, сите пари ќе ми ги земат. Ајде, значи 50, бро. 9, 50, браво, браво. То. Еве ти рука, еве ти рука. Чеки, чеки, ле, ле, ле. Одиме. Значи ја више не доаѓам, сите пари ќе ми ги земат, ќе банкротирам. Ама чекај само, ти пари ќе земеш жива, ама сега пошто играш за репрезентација, треба да ти поставиме некои прашања, да видиме колку е манго. Значи, знаеш што е поентата од животот? Не само да трчате, треба малци да мислите. Ајде да видам, како се вика најголемиот стадион во Македонија? Ајде, мајсторе. Гледате ли, бе, луѓе? Не ми текна. Како бе не знаеш градски како се вика? Не. Тодор Проески, ја уште едно. Ова ако не го знаеш, брат, не ти давам пари. Реално не заслужи. Како се вика селекторот пред МРМ? Како? Селекторот пред МРМ. На Македонија? Да, пред МРМ. Ангеловски. А МРМ се вика Ангеловски. Мисли се презиме. Пред него. Пред МРМ. Се шаламе, брат. Абе, пак на сонце застана. Бапо. 500, реално. Дај на Ритко фанот. Дојди ваму. Ајде да видиме кој е на Ритко фан. Ти ли си на Ритко фан? Ајде, значи кој ќе направи поише од мене и тебе, ако направиш ти 500 денари, ако направам ја, ти ми даш мене 500 денари. Ако има, ќе ти дај. А, Ритко фановите. Се шалам, брат, озбилно, ајде. Кој ќе направи поише? Ти давам тебе прв. Ајде, еден, два, три. 22, така беше? Гледате сега, значи, тие што го пратат Лазаров, знаат кој е најјак. Што е ова? Колку? 22? 20? Еве ти 21. 22. Да смешно, јеби. Ајде, следен кој е, следен кој е, брзо, брзо, брзо. Следно, реално. Ти си следен, дојди. Еве ти тебе шанса, брат. Значи, 50 ако направиш, ти давам 500 денари. Ако не, три прашања имаш, да видиме што ќе направиш. Фудбалски Велес. 17. Ништо, дојди таму. Како се викаш? А? Па што се срамиш, гледа у камера треба, нема срам тука, ајде. Тука. Имаш девојка? Не. Зашто? Какви ти се свиѓаат? Кажи ми ти на мене, која година Пандев освои трипла круна со Интер? Колку години имаш ти? 14. Значи ти си имал таа година три. Ај уште едно прашање. 10. И да, тио. Што идеме дале? Која сте? Ајде, Тео, Тео, Тео. 20. 20 имаш. Чеј да најавиме, Брат, ова е 50 најјакото комада. куче у Велес. Чекај, ова е фудбалер? Појаките фудбалери, што ти ги кажев, како да ти кажам? Чекајте. Не, не, така не може. Значи, чим е фудбалер, мора да се такмичиме. Кој поише ќе направи, ако направиш поише од мене, 500 денари имаш, брат. Држи, шефе. Значи, чим се сооблекува фудбалерите, дојде Лазаров, дали има ова можно ли? Може, мајсторе? Ајде. Два, три, пет, шест, седум, осум, девет, 49. Ајде, да не крадеш ми, чекај малци. Колку, брат? Колку нареди да не краде? Колку? 50? Дај. 50 на рамното. Знаете како викаме ние скопјаните? Дајте им шанса на послабите. Еве, 55. За тоа му даа шанса, нели? Тука што има? Ајде, ќе имам. Тука сме, 50. три прашања, ако ги погодиш, 500. Ова е најинтересниот дел мене, не џонглирање во са фудбалери. Колку време, брат, ја не играм 6 години, да. Ами репрезентација не е шала. Та, јеби га, да. Вака се. Ти си од тука, од Борец, така? Дај ми го виде прашање. Не, бе, не гледа. Кажи ми ти на мене, Борец, кога е оформен? 1919. Одиме понатаму. Кажи ми ти на мене каде игра Столе Димитриевски? Шпанија, втора лига. Е, да му ева мајка. Ајде се, Чекај брат, не ме сега, разочарувај, чекај не ме разочарувај. Столе Димитриевски. Ај, само подбит. Брат, бе! Ајде, ајде. Абе, влегоа вчера во прва лига, бе. Влегоа да го. Абе, вчера влегоа, бе. Абе, сакам да им давам пари на луѓето, ама. Браво, Валекано, брат. Валекано, бе. Али затоа Моцарт тука, ти реално заслужи два ваучери, ќе си одиш таму од Моцарт, брат, ќе си ставиш два тикета Македонија со Холандија, бе, за сат време игра, товари ја таму. Доја ги, а? Да. Кажи дојава, бар. Тепаме. Тепаме, а? Тепаме. Може, може. Ова ќе го гледаат они утре. Да. Еве, сега ќе превземе видеото Душан да видиме што ќе напише. Сега оиме Стефан нека си спреми сите пари, оти ја од три повеќе нема да направам. Така да има ли некој што не е фудбалер тука? Ја тука имам еден специјален гостин, дојде со мене, ти почекај таму. Ајде, дечки, вие. Значи, ова е од Барселона, претседател на навивачи таму, главен шериф, дојде. Не, не, господине, ваму, ваму, ваму. Фрли цигарата. Како си, брат ми? Добре. Значи, ова е дечкото кој што ќе ме носи на Nou Camp, сега пред камера треба да кажеш. Да, да. Добро. Еве ти сега да освоиш пари, 50 комада, брат. Кажи да помогнам да. 50 комада, 500 денари, ако не му поставам три прашања што реално ќе ги знае што и да поставам. Ајде да пробам. Пет, шест. Доста. Доста. Ајде, три прашања. Ајде. Чекај само, значи тебе морам да Потешки малку. Да, значи ти све знаеш. Кажи ми, која година Македонија изгуби од Андора 1-0? А, ти го најдов прашањето. Од Андора 1-0. Од Андора. Тоа беше, да. Дебаклот. Голем. Дебаклот. 2011. И да си бе, веко да си бе. Знам дека е добро. Добро, точно, точно, точно. Која година, кажи ми ти на мене, ни е прва официјална фудбалска утакмица на фудбалската репрезентација? Која година? И дали знаеш со кој? 30 години. 1991. Тешко прашање, ова. Сакаше да даде пари, ништо. 1993 со Словенија 4-1 во крај. И последното прашање, Па нема, последното ја ќе ти го давам, а пари нема да земеш никак. Добро. Чекај да одлучам само. Ај, ова го знаеш, ова го знаеш. Кажи ми пред Мрме кој ни беше селектор. Добро дека не го знам. Али, дечки, значи, Моцарт доделува ваучери, нели, плюс 18 треба да си има, имаш ти 18, се гледа по брадата. Значи, уште едно прашање треба да го одговори точно и му давам ваучерче од Мочарт, ќе си уплати. Од Мочарт? Од Мочарт. Мочарт. Кажи ми ти 100% го знаеш ова. Кого победивме за да се пласираме на европски бараш? Реално, е. Поштено Моцарт. Кој сте? А, ова баскет ли е? Не, не. Тениско топче. Штета што не носам старките за тенис. Ојме, соте ли? Ајде. Прв ти. Ајде да видиме. Да. Не бе, 50. 50. Зема. 50 напред. Напред, напред, напред. Напред, напред. Вади парите. Парите. Немам пари, не. Парите. А треба да направи напред. А, напред 50 Добро, ете. Направам три, ајде што. Напред две, ајде. 100. Сега две ли треба да чекам? Си стал? Две. А? Си стал? Да, дај. Дедо Мраз Стефан дојде во Велес да даде подароци на децата. Ајде, брато, 500 денари купи си ставиле. Кој сте? Идеме, дечки, кажи ми како се викаш, брат? Мартин. Мартин, ти си фудбалер, бе, брат? Да. Кај играш? Не играм никак. 50-ки направиш? Кај Давид Нацев, поздрав А до сакаш ли Давид вака да направиме? Значи ја и ти, ти на мене, ја на тебе, ако направиме заедно 50, добиваш 500 денари, ама и да одговориш две прашања. Ајде. Ајде. Со мене, дали снимам? Бројте ли сега, деца, ајде, бројте. Абе, не со мене, значи, и ти на мене, значи, знаеш како? Вака. Да, ова е еден. Може да ја примиш. Тоа е пет, ме сфаќаш? Шест. Седум. Осум. Девет. Ако ти заебеш, ти си крив. 11. Добри ли сте, бе, деца? Оган. Колку има? Немаше 50. Ајде, повели, три прашања му пустиш. Ојме сега. Не требаше. Ајде. Прво, каде живеел Елиф пред да замине во странство? Во Скопје, во Бутел. Точно. Точно. Таму живее. Шо е ова, бе? Ајде бе. Кој е најголем стадион во Македонија? Тошо Броевски. Добро, ќе го прифатиме. Одиме и трето, кој бил селектор пред Мрме? Ајде, брат, 500 ша, брат. Ајде, ајде. 500 ша, види ги шувај се парите. Ајде. Кој, кој? 18 имаш ли? За ова? Има, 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 чекај ќе му дадам. Ајде, брат, ајде, брат, ајде. Ајде, брат. Нема претензија. Пред мрме, брат, ајде, брат, брат. Девет човек е тоа. Ајде, бе, брат. Ја го знам. Абе, ајде, бе, брат. Шо е, другар ти? Кој брат? Не знам, не го знам. Сакам да ти давам пари, бе, не бива, бе, не бива, гледате ли, бе, не сум ја крив. Ништо, ќе му дадеме ваучер, ајде, Стеф. Ќе си добие ваучер, ќе си отидеш у Моцарт, ќе си ставиш, брат, да си здрав и жив, тоа е. Се преврта. Кај играш фудбал? Ти са пак. Кај е борец? Борец. Од кај е борец? Од Белица. А таму Која година е основан? 1919. Браво, бе, гледај, тоа го поштувам. Прва лекција на прв тренинг. Многу е битно покрај тоа што треба да имате фудбалски вештини, треба и да имате познавање. 50 комада, брат. Ајде, мајсторе. Лупај. Четири, пет, шест. Што се деси? Ќути и прави. Втора шанса. Седум. Ја повеќе ќе направам. Авај. Прави, не се заебавај. 6 и 7, 13, тоа е. Што играш ти? Штопер. Штопер играш? Па мене ме брукаш. Јас играв штопер. Па знаеш ли, глеј, глеј штоперите, глеј се шо прават, глеј. Бам, бам, бам. Е, добро, знае кој игра. Ова останало со години. Ладно! Сега. И добро, дечки. И сега, тука беше крајот знаете на ли видеото. како правевме ние кога бевме деца? Гледај се. Тоа е, ајде, патиката. Ајде, ајде. Дај, дај, дај уште една шанса, ајде. Што направи, бе, јас сум антиталент, бе, жи ми се, бе. Стеф, тоа е знаење, бе, брат. Со семи оди. Тоа е знаење, значи ова не се учи, ова е знаење од секогаш он што игра фудбал, значи затоа он е волку добар. Така ли? Што гомна? Што сакаш, бе, човек? Што сакаш? Е, ама ај сега. Сега што даре? Видеото го завршуваме со овој челендж. Дајте некоја шиша, имате луѓе? Ако ја погодиш шишата, имаш 500 денари. Ако ми ја погодиш главата, имаш 1000 денари. Може? Ајде, ево. Може ли? Ама не. 1000 денари. Знаеш ли за колку малце, чичо? Дечки, тоа беше се за денеска. Си поминавме супер во Велес, дај мафнете таму нешто, добро ли беше, дечки, кажете нешто. Дај слушнеме, што добро ли беше? Лабаво, Сите лабаво. дојдоа само заради парите, не заради мене. Друг пат не. Брато, дали беше добро? Да, супер беше, Стеф. Тоа е тоа. Одиме и во други градови, пишете во коментар во кој сакате да одиме. Ставете лајк, ставете сабскрајб, одете во Моцарт, ставете некој тикет додека е европското. Може и после тоа, ние се гледаме во ново видео. Чао. А, ти од Скопје дошло дете од тука да го снимаш, гледај ти сега. Шо бе, ние лошите ги викавме увек добро. Кај играш ти, бе? Работнички. А, мој човек бил. Твое дете. Кај кој ти е тренер? Кој? Е, не го знам него. Па го снимив ова. Ако бе супер. Ако го знаете детево од Работнички, земете го репрезентација, заслужува да биде. Дечки, тоа е тоа. All I wanna do is just flex. Big body ting, have sex. No phone calls, just.